Заедничката комисија на Македонија и Бугарија, што ќе биде формирана како резултат на договорот за добрососедство, ќе работи зависно од политичкото расположение во Софија. Ова го изјави Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ, осврнувајќи се на членот 12 од договорот, каде е предвидено во рок од 3 месеци од влегувањето на сила на договорот двете држави да основаат заедничка меѓувладина комисија. Милошовски побара владата да се повлече од договорот и посочи на, како што рече, суштински недостатоци кои на долг рок ќе отворат повеќе спорни прашања. Заедничката меѓувладина комисија ќе одржува редовни средби еднаш годишно со цел преглед на ефективната примена на овој договор. Што значи тоа? Тоа значи дека оваа меѓувладина комисија, зависно од политичкото расположение во соседна Софија, зависно од тоа дали тие сметаат дека некој учебник е доволно изменет, дека некој споменик е тргнат или коригиран, дека некоја историска личност или настан е прилагоден на нивните желби, преку оваа меѓувладина комисија за надзор и спроведување на билатералниот договор, ќе добијат легално право да ја попречуваат Македонија во своите аспирации. Според Милошовски, договорот за добрососедство со Бугарија нема да ја гради довербата меѓу двата народа и ќе отвара дополнителни стереотипи. Рече, ВМРО ќе направи напор и овие теми да бидат отворени во Собранието на Република Македонија. Пред 5 дена првите луѓе на владите на Република Македонија и Република Бугарија, Зоран Заев и Бојко Борисов, го потпишаа договорот за добрососедство во Скопје. Двајцата го оценија како историски момент што отвара перспективи за цврста соработка меѓу двете земји. Опозицијата пред потпишувањето обвини дека македонската страна прави големи компромиси на штета на државните интереси и бараше да бидат внесени нивните забелешки со цел подобрување на македонската позиција.